Добредовте во најновото издание на неноќна програма на Универзитетското радио, на Универзитетска телевизија и на Ирис телевизија. Добредовте сите вас во ова второ издание. Денес имаме супер тема, една многу интересна тема, многу актуелна тема. Темата е иселувањето на младите луѓе. Зошто младите луѓе се иселуваат? Ке се обидеме во оваа емисија, преку гостување на многу гости, многу луѓе, да добиеме одговор на ова прашање, иако делумно може би вие знаете, меѓутоа сигурен сум дека ќе дознаете работи за кои што не сте слушнале до сега, а се поврзани токму со иселувањето. Ке имаме професор на Универзитетот Гоце Елчев како гостин, имаме гости двајца млади луѓе кои што се веќе имаат иселено преку видео врска, ќе ги вклучиме во ова издание на неноќна програма. Имаме анкета со млади студенти кои што се овде моментално во Македонија, меѓутоа што тие размислуваат за Штип. Ние правејќи оваа емисија дојдовме нели до разочарувачки. Да, Игор, разочарувачки се информациите, ти што велиш така ќе побараме одговори, макар што сите ги знаат прилика одговорите, ама тешко е да се најдат вистинските одговори. А јас ти ќе бидеме заслужен, ќе не бараат сега политички партии од и двајца враќаме со Skype во држава. Да, да. Ти знаеш преку, што значи тоа? Преку видео. Одиме во кампања одма. Неноќна програма да на Универзитетското радио и на Ирис телевизија, сите прават ноќни, ние неноќна. Да бидеш наопаку, тренд е во денешно време, нешто специфичен да бидеш. Да, интересни ќе бидат содржините за денеска, иако не знам, јас посебно и тоа сакам да го споменам во текот на емисијата, навистина јас се прашувам како да размислуваме младите да ги задржиме кога мои генерации на 50-ти на години веќе размислуваат за заминување, така да ситуацијата е многу полоша отколку што на прв поглед изгледа. Но, ајде да одиме со тоа што го имаме подготвено за денеска. Во неноќна програма, она што најави Игор веќе, го имаме разговорот со професор доктор Страшко Стојановски од правниот факултет, кој што има изработено неколку истражувања токму на оваа тема заедно со студентите. Како што веќе најавивме, гостин во студиото на неноќна програма е професорот Страшко Стојановски, професор на правниот факултет кој што има направено низа истражувања кои што се насуваат токму на темата иселување. Нели, миграцијата е генерален проблем и се спровлекува низ сите овие години. Меѓутоа, професорот е овде заедно со сите наши гости кои што веќе ви ги најавивме во ова издание на неноќна програма да ни говорат токму на таа тема. Професоре, добро дојдовте во студиото. Ви благодарам на поканата, секој е задоволство. Ке зборуваме за иселувањето. Вие имате направено неколку истражувања во Институтот за правни и политички истражувања во рамките на Универзитетот Гоце Делчев. Кажете ми најпрво за колку истражувања станува збор, кои луѓе се опфатени, само чисто да знаеме колку е тоа репрезентативно. Така. Значи, првин, ние истражувањата ги работиме заедно со студентите секогаш. И дел од истражувањата се поврзани со активностите на Центарот за правни и политички истражувања на правниот факултет. Дел од истражувањата беа врзани за проектни активности кои што ги имавме заеднички со мисијата на ОПСЕ во Скопје, а дел од истражувањата се во делот на вежби по предметот социологија на право и на тој начин или вежбаме методологија. Истражувањата не се направени на универзален примерок на национално ниво, туку се направени на примерок кој што се однесува на регионално ниво, опфаќајќи ги регионите на главно на источниот дел на Република Македонија, односно североисточниот, источниот и југоисточниот плански регион. Зборуваме само овој за иселување што се. Апсолутно, да, да. Значи за овој дел резултатите се однесуваат токму на овие региони или перцепциите, тоа се сепак перцепции на граѓаните, најчесто млади. Сите истражувања се правени на категорија млади, односно целна група до 35 години и рефлектираат некакви тенденции кои што можеме да ги забележиме во овие региони. Што и беше целта да дознаете од истражувањето? Па, пред се, кога ги дефинираме темите ги дефинираме заеднички со студентите. И може би најмногу досега сме работеле токму за миграции. Имаме 4-5 истражувања во континуитет последните 7-8 години. Овие теми најчесто испливуваат како идеи на студентите. Значи, секогаш тргнувам од студентите и тоа е веќе прв индикатор дека прашањето на миграции, на младите особено, е прашање кое што е акутно и кое што е навистина проблем, особено за овој регион, но имаме и други податоци кои што се добиени од слични истражувања, спроведувани на национално ниво
или на ниво на југоисточна Европа, па дури и глобални податоци за некакви глобални тенденции, и овие податоци повеќе или помалку комбинираат, односно укажуваат на едни исти трендови на миграција на младите, и ова е прашање кое што е можеби би рекол прашање број 1 во Република Македонија, па и во регионот. Дали истражувањето го покажа тоа што сите го знаеме, дека сите сакаат да се иселат? Помалку или повеќе да. Има интересни податоци, на пример, околу перцепцијата за тоа каков е карактерот на иселувањето. Меѓутоа, ако земеме на пак на регионално ниво, некаде под 80% и тука немаме осцилации. На пример, за одредени аспекти имаме осцилации во период од 4 години, но немаме осцилации во делот на перцепцијата дали би сакале да заминете од државата. Речи си 80%. Во едното истражување беше 77%, а во другото 78%. Речи си 80% од младите би сакале да заминат од државата. Е сега, тоа веднаш не е индикатор дека младите сакаат трајно да се иселат. Имавме и други прашања, па правевме вкрстувања, споредувавме со независни варијабли, односно со фактори кои што може да влијаат врз перцепциите на младите. И тука увидовме дека најголем дел од младите би сакале да заминат, не да се иселат трајно, туку да заминат. Или размислуваат. Привремено, да, размислуваат сериозно, привремено да заминат за да заработат и потоа пак да се вратат назад. Значи, тоа се над 50% од испитаниците. Меѓутоа, има намалување веќе во последното истражување од 2018 година која што го спроведовме. Значи, оваа категорија се намалува, а се зголемува категоријата која што размислува за трајно иселување. За трајно иселување размислуваат некаде под 20% или околу 20% од младите, и ова е страшната бројка. Значи, тие млади размислуваат да си заминат и повеќе да не се враќаат назад. И имаме категорија на неодлучни која што се зголемува, а која што е индикатор дека младите тежнијат од привремено кон трајно иселување, и ова е навистина сериозен индикатор во регионот. Исто така имавме друго истражување, веднаш да го спомнам во оваа корелација, кај што истражувавме перцепции за мотивација за образование и миграции на младите. И, например, дојдовме до идентичен заклучок, тоа е неверојатно како се поклопија процентите, 10% од студентите кои што се запишуваат на УГД, Универзитетот Гоце Делчев, и на Универзитетот Кирил и Методи во Скопје, се запишуваат само за полесно да добијат виза и да се иселат. Но, а овој процент професор може да нарасне до 20%, и таму имаме индикатори сериозни. Споменате дека на регионот на источниот дел од држава најмногу е правено, тоа е избрано само заради регионот, или има сознание дека и тука водиме во поглед на иселување, бидејќи вада е некој мислење дека посебно од овој дел масовно има иселување, не само на млади. Така. Постои иселување, меѓутоа не би рекол дека на национално ниво овој регион е најзагрозен. Е некаде на врвот, меѓутоа не е. Имаме големи иселувања од западниот дел од Македонија. Уште поголеми. Имавме едно истражување, тоа не е наше истражување, на автор кој што објави во нашето меѓународно списание Balkan Social Science Review, кој што не е од Македонија, патем. И во ова истражување, например, тој дојде до заклучок дека 47% од вкупно иселените од Македонија се етнички албанци. Например, по етничка. Значи, тоа е речиси половина од иселувањето, што укажува и е сериозен индикатор дека имаме поголем степен на иселување во западниот дел од Република Македонија, или во делот во кој што живеат етнички албанци. Што значи дека ова не е проблем само на регионот, очигледно дека тука го чувствуваме, ние тргнувавме од ресурсите и како можеме поефективно да спроведеме истражување, нели, бидејќи вежбаме методологија, но проблемот е национален, а би рекол и регионален, на југоисточна Европа, бидејќи тенденциите се навистина сериозни. Македонија дури не е на прво место, иако страшни се бројките кај нас. Имаме држави кои што предничат, вклучително тука се Албанија, кај што проекциите одат дека дури до 50% од населението, тоа се некакви максимални проекции за Албанија, се иселени. Косово, иако немаме некои официјални податоци, исто така има страшна стапка на иселување. Понатаму Бугарија, иако е дел од Европската унија, според Организацијата на Обединетите нации, Бугарија, например, е ставена на прво место во најбрго опаѓачката нација во светот. И се смета дека веќе имаат изгубено околу 2 милиони, официјално 2 милиони жители, се смета дека уште 1,5 милиони до 2 би изгубиле до 2050 година, а нешто помалку од 4 милиони население до крајот на векот би имале. Најбрго опаѓачка нација во светот.
И ова е значи проблем кој што го имаме секаде повеќе. Ние подготвувајќи ја оваа емисија зборувавме со 20-ти на млади луѓе претпоставувам сигурно и некако ние тоа не е репрезентативен примерок, меѓутоа ние доивме печаток дека канив владе генерално разочарување. Не е дека ако им ја покачите платата дека ќе останат во Македонија. Имаше луѓе кои што имаше млади луѓе кои што рекоа дека за ништо веќе не остануваат тука. Да, имаше на пример едно мислење ќе се види во анкетата, вели не сакам да се иселам, многу си ја сакам веле државата, ама изгледа ќе морам. Да. Дори до таква фаза се дојде. Има ли податоци во истражувањата за причините кои се дали? Имаме и од тој аспект што е секако интересно. Бидејќи најчесто велат прво финансиите, ама спомнеш што го кажуваат испреди дека не се само финансиите. Значи, одан што го добивме ние на анкетите е дека економскиот фактор е број 1. Тоа е број 1 фактор и тоа е очигледно. Тоа и би го предпоставил секој. Да. Во колоквијалните разговори можете да го слушате. Тоа е првото што се Но прави. Не е единствениот фактор. Значи, првин младите имаат потреба да патуваат, да се интегрираат во поголеми пошироки заедници. Тие сакаат да видат сигурност и перспектива во иднина. Тоа не може да го видат тука. Например, фактор кој што исплива на површина последните 4 години беше политичката криза која што се случуваше во државата. Втор фактор, позначен. Поради тоа си ода. И поради тоа си ода. Значи, младите се преокупирани со политика, постојано се под пресија, очигледно не живеат во доволно уредено општество и не чувствуваат сигурност, им се има изгубено и она последното кое што би требало секој млад човек да го има, тоа е надеж. Тоа е најголемиот проблем. А инаку се разбира, локалните места исто така не нудат доволно социјални активности за инклузија на младите. Младите бараат перспективи од тој аспект. Поголемите градови имаат можности сега да патуваат и преку студентски програми, можат да видат како функционира светот и на тој начин тие многу полесно компарираат и донесуваат заклучоци кои што одат во насока дека иселувањето е едно од решенијата за градење посигурна иднина. Ние ги прашавме што би ги задржало овде, ги прашавте ли ви? Имаме и такво прашање. Еден фактор апсолутно доминира. Што? Не е ниту државата, не се ниту политичките партии. Правдата? Не е ниту правдата, семејството. Значи, единственото што ги врзува тука е семејството. Некаде околу 75% од испитаниците одговорија дека би се вратиле, не е ниту партнерот, замислете, меѓутоа семејството е главниот фактор кој што ги врзува младите и тоа е очигледно. Првите генерации на мигранти од Македонија се врзани со семејството, но страшното е тоа што веќе во втора, трета генерација на млади кои што би се интегрирале во тамошниот систем, веќе таа врска се губи или слабе. Очигледно имате многу аспекти опфатено во истражувањата, ќе ни проговорите за некои специфични верува. Меѓутоа, кога споменавте семејството, имаше еден тренд, зашто говорам, дека има тренд на говорат луѓето меѓу себе, дека веќе луѓе во повозрастни години се одлучуваат да заминат. А ние говориме за младите, луѓе кои што оформиле веќе овде и семејство, кои што имаат и деца, се одлучуваат да заминат луѓе во 50-тите години. Што се случува? Ние говориме за младите да ги, тоа политичарите до 35 години беа нашите анкети, меѓутоа имаме. Но сакам да кажам, не сте опфатиле во истражувањата, меѓутоа како гледате на тој феномен? Значи дури и луѓе во возрастни години веќе се одлучуваат да заминат од Да. Држава. И тоа перманентно. Тебе не ти е доцна. Малку доцна, ама ќе размислам. Добро, значи, веќе размислува и тоа е индикатор. Да, во анкета тој би казал дека размислува. Добро, што е со овие, има ли начин можеби да овие анкети кои ќе ги правите или овие истражувања кои ќе правите да креираат политики кои ќе помогнат во задржување? Тие се сериозен индикатор. Треба да се прават поголеми продлабочени истражувања, можеби. Треба да се работи заедно со институциите. Замислете, ние немаме официјални статистички податоци колку луѓе се иселени. Имаше една бројка. Со која што се оперираше, например, Светска банка го исфрли тој податок, некаде 2013 година, објавени се податоците во Економист, во кој што се зборува дека помеѓу 450 и 630 илјади луѓе се иселени од Македонија. Значи, тоа се проекции на меѓународни релевантни институции. И сега, многу од политичките партии злопотребуваат. Велеа, последните 10 години се иселуваа, па за време на тој режим, што не е абсолютно точно. Тоа се податоци од независноста на Македонија до 2013 година. Интензитетот на иселување се зголемува после 2013 година. Особено после 2014 кога почна таа криза. И она што го споменавме, значи веќе не одат само млади генерации, туку одат и повозрастни генерации.
Многу од миграциите се поврзани пак преку тие семејни врски. Значи, ако отиде, замине еден член од семејството, најчесто тој е помлад некој или средна категорија, тој предходно ги повлекуваше децата, сега имаме дури тенденција да се повлекуваат и родителите да се иселуваат затоа што... Да, ние имаме таков случај во емисијата, ќе го гледаат, имат прилика да го гледаат гледачите после, кога керката заминува, со неја повлекува после неколку години цело семејство и родителите, и братот, и својот сопруг. Да. Статистиката вели во 2018 година од источниот регион се исцелиле вкупно 44, што е... 44 луѓе? Да, 44 луѓе. Е, само да ви споменам. Некои... Значи, споменав меѓу 450 и 630 000. Официално според Завод за статистика, што мислите, колку си се? 44 луѓе? Не, зборуваме за до 2013 година. Оваа смешна бројка што ја дава... Не, ова е 2018, цела 2018. Над 11 000, официално. Значи, тоа се луѓе кои што се одјавиле со документи. Меѓутоа, има индикатори, има начин како да се дознаат. Но тие се одјавиле, претпоставувам, заради добивање на друго државјанство. Претпоставувам. Сега може да претпоставуваме дека има повеќе фактори, меѓутоа тоа е релативно мала бројка што воопшто не одговара. Само, например, ќе ви споменам за последнава година. Според Евробарометар, например, се правени истражувања за 2018 година, проекциите се дека од Западен Балкан, значи државите на западниот, така наречениот Западен Балкан, се иселени околу 250.000 граѓани. Што е огромна бројка. Најмногу од Албанија, над 60.000. Само во една година? Само во една година. Замислете тоа колку население е од регионот. 250.000. Пак се проекции, меѓутоа овие проекции се правени врз база на податоци земени од институции. Значи може да се земат податоци, да се види излезени повеќе од 6 месеци од државата, може да се направи вкрстување помеѓу податоци и да се добијат некакви резултати. Меѓутоа тоа не го прават соодветните институции. Официјално Макстат база на податоци на Државен завод за статистика во Република Македонија сите региони во 2018-та одселени во други држави вкупно 377. Евростат за 2018 година вели дека околу 25.000 од Македонија заминале во други држави. Различни методи користат, веројатно. Значи, меѓутоа Евростат е сериозна институција. Тие земаат релевантни податоци. Проблемот е нашите центри тука за истражување што не земаат вакви податоци или користат традиционална методологија, може би Завод за статистика и не треба да ги користи, меѓутоа универзитети, истражувачки центри може да користат и алтернативни извори. Да, говорам за ова статистика, бидејќи статистиката за жал кај нас се употребува и во дневнополитички цели, така да може и од тој аспект да гледаме на тоа. Најмногу се иселуваат од Македонија, на пример во Германија, нешто над 11.000 за една година отишле таму. На пример од Албанија најмногу се иселуваат во Италија. Повеќе од една третина од вкупно иселените се во Италија. Проекциите се, например, дека од Албанија во Грција има околу 600.000, во Италија околу половина милион албанци. Што е огромна бројка. Иако имаме повратништво од Грција, некаде околу 150.000 се вратија после оние поголеми економски турбуленции кои што се случуваа во оваа држава. Меѓутоа, трендот на миграција е огромен. Или последната година, и тоа се отвори дури и прашањето за визната либерализација, имаше многу баратели на азил од Албанија во Франција. Албанија се смета пак за релативно безбедна земја. Да. Значи, ова е... Економски азил може да. Мислам дека на политичка основа беше поврзано. Меѓутоа, ова е тенденција која што имаме секаде, е сега во регионот тука многу се чувствува затоа што имаме негативни стапки на прираст на населението. На ниво на Република Македонија е некаде околу 1,2 последните податоци што ги видов. Добро, тоа и европски тренд не е само. Значи, европски тренд се смета дека до 2050 година Европската Унија или државите на Европската Унија ќе загубат околу 70 милиони граѓани свој. Значи, мора таа бројка од некаде да ја пополнат. И сега се прават да кажеш дека треба да увезе мигранти, така? Сакам да кажам дека Европската Унија или некои држави од Европската Унија веќе градат стратегии за да привлечат население и замислете од кај го привлекуваат тоа население. Од каде? Од овој регион. Од Македонија? Да. Меѓу другото и од Македонија. Балкан, да. Само како пример ќе ви дадам. Словенија, иако тоа не го прави премногу транспарентно, го прави малку по-софистицирано, има направено државна демографска е тоа стратегија, не е чисто образовна, на привлекување на студенти од Западен Балкан со тоа што ја исклучува Хрватска, иако Хрватска е веќе и членка на Европската Унија, нели излезе од тој регион, и даваат поволности за студенти. Веќе се на ниво на втор државен, Лјубљански универзитет се на ниво на втор
универзитет кој што има македонски студенти. Не, јас мислам дека оваа година слушнав за многу примери на студенти наши кои што тоа е тенденција последните 4 години. Значи прават промоции, одат во средните училишта, не прават јавни кампањи, меѓутоа тоа е класична демографска политика или Германија исто така сега ќе го олеснува работниот статус, ќе го изедначува на членки на припадници од членките на ЕУ и членки и граѓани кои што се доаѓаат од не ЕУ земји членки. Ако тие примаат од Западен Балкан, од каде Западен Балкан да прима? Западен Балкан, не знам како ќе се развие, односно Македонија, Западен Балкан е исто така замислен како некаква некакво символичко гето кое што треба да изолира одредени проблематични аспекти, меѓу другото може би и треба да служи како база или како ресурс за одредени категории на население, пак кои што и се потребни на европската економија да ги привлече таму. Прашањето за привлекување на население се врзува со креирање на соодветни политики и стратегии. Ние, според вас, од кај би ние во Македонија немаме стратегии, население не можете да привлечете со вакви стапки на развој. Ако се прават стратегии, нешто што го има и во официјални владини документи веќе е ставено, да градите некакви бегалски кампови, па да дислоцирате бегалци кои што би се вратиле од Европска Унија или би ги задржале на пат кон европските држави, тоа е погубна политика. Чи луѓето првин, ако дојдат тука, треба да имаат мотив да останат тука, да се реализираат професионално. Не знам колко кој дел од светот... Колко ксенофобијата би била проблематична, знаеме дека македонците се прилично ксенофоби кој станува збор за населување во, да речеме, вие да ги кажете сега дека во Пехчево ќе им населите 20-50 луѓе од Сирија, од Афганистан. Ама не може да ги населите на тој начин. Значи, добро, еве ќе најдат 20 природно, доктори у Пекчево. Доколку некој дојде, треба природно да дојде, по некаков природен тек на... Да, еве, болницата во Пекчево распишува конкурс за 20 доктори, се јавуваат лекари од Сирија да бидат да ги лечат пехчевчани. Мислите дека тука ќе има отпорка и население? Не знам врз основа на што е тој индикатор дека е ксенофобично општество. Па имаше протести, па собира подписи, дека не сакаат мигранти. Од таму е таа перцепција, да кажам. Не, може би имало активности. Меѓутоа, Македонија е традиционално мигрантска земја. Значи, миграцијата од Македонија не почнала вчера, почнала уште од средината на 19-тиот. Не, не, збор, не, не, сега да дојдам на тоа. Значи, зборувам за почеток на миграција. И од тука, граѓаните тука знаат, почувствувале на своја кожа што значи да, да бидете надвор од државата и што значи да сте без земја. Ако тоа се прави по директива, системски, државата каже ќе направиме камп во Берово, во Прилеп, во Берово нема план, меѓутоа за во Прилеп, колку што знам, има некакви планови. Во околината на Скопје има некакви планови. И ако ги донесе тие бегалци без нивна желба, ги изолира тука, ако се донесат проблематични категории на население, не се интегрираат во системот, ќе имате реакција од локалното население. Нормално како што имате реакција во целиот свет. Меѓутоа, ако тие луѓе се мотивирани, дојдат, гледат да градат перспектива, ако тие ја бираат локацијата без некакви системски решенија или без изолирање, без гетоизација, без нагли промени кои што ќе предизвикаат и демографски промени во државата, тогаш мислам дека нема да има такви реакции, дека тие луѓе би биле прифатени и би станале инклузивен дел од системот. Според вас има ли начин? Само еден пример, мислам еден пример, не би сакал да именувам, меѓутоа има студенти кои што студирале од, не знам, субсахарска Африка или од некој земји од третиот свет, уште во бивша Југославија, и останале и живеат и во локалната заедница и не гледам дека можеби некогаш чувствуваат нелагодност или, не знам, сепак тоа се нивни индивидуални чувства, меѓутоа не гледам дека средината ги отфрлила. Сепак да, инклузивна е средината. Друга, ако тоа е масовно. Ако е масовно и ако е без нивна желба, ако се донесат проблематични категории на население, сигурно ќе има реакции. Јасно. Меѓутоа, еве, ако не можеме да ги задржиме овде лекарите од третиот свет, така да кажам, или успешните луѓе од третиот свет, има ли според вас некаков начин, некоја шанса се вратат македонците кои што се иселени? Има некакви трендови, ја испомнав за Албанија, кај што се вратиле околу 150.000 од Грција, меѓутоа јас сум скептичен дека ќе останат, можеби ќе заминат во други земји. Има трендови последните две години, например, во Бугарија да се враќаат многу, особено после последните кризи, од особено оние од Бугарија кои што се иселија во Шпанија, Португалија, се враќаат назад, чи делумно има и носат нови технологии, носат нов мајндсет, нов начин на размислување. Влијаат врз развојот на локалната економија. Но ние ќе треба системски да си промениме тука многу работи за да успееме да ги задржиме,
а потоа и да зборуваме за враќање на некои кои што се иселени. Знаеме и сведоци сме тоа, можеме секојдневно го видиме дека особено првата генерација многу вложила во Македонија. Македонска економијата во Македонија де факто обстојува врз база на тие дотации кои што доаѓаат од странство, иако се опаднати. Мислам дека имаше период кога се качија дури на 1,8 милиарди, сега се проценува дека се околу 1,2-1,3 милиарди. Тие луѓе ако вложуваат тука, значи пак се надеваат дека некога ќе имаат перспектива и ќе се вратат. Меѓутоа треба да се променат условите. Значи има работи кои што например, сите зборуваме за корупција и тоа е очигледен проблем. Ако имате корумпиран систем, ако имате систем кој што дестимулира предприемништво и развој на приватна собственост, ако имате систем во кој што имате мал милион даноци, кој што црпат од економијата, ако имате систем кој што е централизиран, со 3% поврат на ДДВ во локалните, во обштините и локалните средини, ако имате систем во кој што не се градат вредности на заштита на животна средина, секојдневно можеме да видиме како депониите ни горат околу градовите. Нас ни треба многу работи да се сменат системски. Да, да, да. Значи, тие луѓе се веќе интегрирани до некаде, првата генерација во системот, за втората генерација веќе многу тешко. Значи, ако стекнат образование за таму... За тие што отидат во странство, мислите? За тие што ќе заминат. Првата генерација... Мислам дека потајно, не потајно, туку сигурен сум, убеден сум дека тие сакаат да се вратат, меѓутоа мора да се создадат услови за нивно враќање, да може да се реализираат и да бидат успешни. И уште една работа. Стереотипите исто така многу влијаат. Јас имам теорија дека стереотипите за тоа дали доаѓаме од мало или големо место и оној глобален тренд на урбанизација на населението се системски креирани тука 60-тите и 70-тите години со цел да се забрза индустриализацијата на Југославија тогаш во тој период. Меѓутоа, овие стереотипи останале. Се сметате за успешен ако сте излегле од малото место, ако сте заминале во поголемо место, без разлика што работите. Но, тоа не е само во Југославија, претпоставувам на секаде во светот. На секаде, меѓутоа, тука е многу изразено. Например, ако споредиме Македонија и Словенија, ситуацијата е ден и ноќ. Значи, во Словенија не е никаков проблем министер во владата да живее на 50 км од Љубљана, да има собствена фарма, попладне да се занимава со земјоделство, преку ден да биде министр. Значи, кај нас сонот од Пехчево да отидеш во Кочани, од Кочани во Штип, почти во Скопје, од Скопје не знам каде. Тоа е голем проблем, кога средината не ве препознава. Е, сега има нов тренд, тој тренд се нарекува глокализација. Значи, вие може да живеете во мало место и може да работите во IT сектор за американска компанија. Да, од било каде. Може од било каде. Може за викендот да запалите автомобил, да отидете половина час до аеродромот во Скопје, да се качите на авион, да отидете во Барселона, да отидете, имате ефтини летови. Вие живеете во локална средина, ама тоа не го чувствувате затоа што постојано патувате. Сепак, и за ова, колку да се ефтини летовите, потребно е стандардот пре малку да порасне и да се промени. Значи, да се развие тој среден слој на население, а тој среден слој не се развива со интервенции на државата, туку се развива со неинтервенирање, со дерегулација на преголемата обемна законска регулатива, поедноставување на процедурите, бизнис, лесно е да отворите кај нас, релативно лесно, тешко за ден, два, три. Мислите како ќе го затворите потоа? 40.000 неликвидни фирми. Кажете ми само според ваше мислење, ова предоставаме и тешко да се истражи, колку иселувањето е психолошки феномен? Колку луѓето не си селуваат толку од реал? Затоа што ние кога контактиравме со луѓето што се иселиле, девојката која што ни кажа, рече, татко ми имаше бизнес, ние бевме и добро ситуирани, имавме се од материјални добра, ми го и тоа се целивме од други причини. Колку психолошкиот феномен дека себе некаде на друго место е подобро? Еве ви кажа, проблемот... Требата е позелена во нели на другиот рит. Проблемот со стереотипизацијата е голем проблем. Иако делува така замаглено кога го објаснувам јас. Значи, јас да бидам препознаен во средината и вреднуван и почитуван, треба да излезам од таа средина и сите да препознаат дека ние еве успеавме. Ве гуши средината. Иако може да се најде начин, ви велам, концептите во светот веќе се менуваат, вие да патувате, вие да се едуцирате, да стекнувате нови знаења и пак да се реализирате и да обстанете во средината во која што се наоѓа. Добро рековте, да, може од дома да се работи, да се седне и во, јас го споменав, Пехчево, ајде сега нека биде Берова ако сакаме.
ке седнеш дома, ке работиш, после тоа треба да излезеш да отидеш филм некој најнов да го гледаш во кино во твојот град, не да идеш во Скопје или во Свети Николај. Реални потреби се помнува. Во Штип нема кино, значи киното го споменувам само како еден дел. Да, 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 да. Значи, сосема јасно дека да, финансите се први, но многу други работи очигледно влијаат. Колку треба ваквите истражувања да бидат основа за некакви мерки преземање и што мислите за она што досега го прави државата, освен она, нели, пред избори сите да велат ние се залагаме за да ги задржиме младите, па и да ги вратиме оние кои што излегле. И како тоа ќе го направи? Никој не кажува како ќе го направи. Значи, на пример, ние врз база на истражувањата даваме заклучоци и нормално даваме препораки. Првите препораки кои што ги дадовме е да се изгради унифициран систем на креирање на статистичка база на податоци, релевантни податоци според кои што ќе можеме да увидиме јасни тенденции, да видиме кај се иселуваат, да видиме кои категории се иселуваат. Например, ќе ви кажам уште еден стереотип, што е многу проблематичен, суштински ако завлеземе. Проблемот на иселување на младите се нарекува уште brain drain. Да. Значи, одлив на мозоци. Така. И сега се предпоставува дека тие... Дека ако ти е... јас си одам, јас сум мозок. Јас сум мозокот. Значи, буквално тие што се иселиле, тие се оние кои што се најквалитетните. Веднаш имате предпоставка дека ако сте останале тука, не сте дека вие не сте квалитетни. Точно. А тоа се креира како стереотип. Или се иселувале високо квалификувани кадри, сите се фокусира, што е реален проблем, на IT технолози, инженери, на медицински кадар. Меѓутоа, најмногу се иселува и првиот бран на иселување, некаде може би после 2000-тата поголем бран, беше на средно и ниско квалификувана работна рака. Ако разликата во платата кај лекарот, например, од тука и Германија е 5:1, кај ниско и средно квалификувана работна рака, разликата е 10:1 или повеќе. Ми разбират. И во овој дел државата не прави, нема изградена стратегија. Мора првин да се изгради соодветна статистичка база на податоци, да се направат продлабочени истражувања. Тука мора да соработуваат институции. Не е доволен само Завод за статистика. Мора да се соработува со научни институции, со универзитети. Има потенцијал да се дојде до релевантни податоци. Откако ќе се дојде до релевантни податоци, потребно е, ние имаме сега еден проект кој што го аплицираме, се надеваме дека ќе ни го одобрат, тоа е на ниво на универзитет, сакаме да направиме мапирање на миграција во источниот Атлантски регион. Буквално од кое место, во кое место се иселуваат надвор од државата, со кои професии се стекнуваат, кои квалификации, со кои квалификации заминале, кои компетенции ги стекнале таму, какви се можностите да се вратат, кои се пречките да се вратат. На тој начин вие ќе детерминирате. Ако имате проблеми да отворите бизнис, во Соединените Американски држави е полесно да отворите компанија отколку да направите регистрација на Facebook, например. Да отворите Facebook страна. Толку е едноставно. Кај нас велиме дека е едноставна процедурата. Не е едноставна. Велиме дека имаме рамен данок. Немаме рамен данок. Имаме мал милион давачки. Имаме акциза на нафтени деривати. Карикирам сега, меѓутоа, ова акциза се става на луксус. Ова ја подига цената на сите производи. Го зголемува стандардот кој што го немаат граѓаните тука. Или сме разговарале, сега имаме нови генерации на студенти, со кои што бескрајно се гордеам, кои што заминуваат надвор од Македонија. Може би им е тешко во почетокот, меѓутоа да речеме, реално ако работат некакво полно работно време во Макдоналдс во Германија, кај работат обично во ресторанти да, за брза храна, иземаат плата на 18-19 години, хипотетички околу 1500 евра. На 22-3 години ги очекува некој кој што има текстилна компанија во Штип со плата од 200 евра и со дипломата во рака. Тие млади никогаш нема да работат. Да. Индустријата треба да се промени. Треба да биде прагматична државата. Например, треба да видиме тенденции кај најмногу студираат младите сега. Тоа е индикатор кај треба да се развива економијата. Најмногу студенти сега имаме во IT сектор и на медицински науки. Тоа се два сектори кои што може да се развиваат. Како ќе се развиваат? Не треба државата да им дава субвенции. Треба да им ги олесни процедурите и може би за IT сектор може да се направи стратегија за нови технологии и IT сектор да се направи, например, период од 5 години што го правеле други држави, кои што сега се многу, многу пред нас, за период од 5 години данокот да биде нула. Зошто да не биде нула? Потоа низок и регресивен данок. Не им давајте подршка, директно со финанси, олеснете ги процедурите и дајте им можност да се реализира. Имаше да се намалат даноците за до 25 години. Или може би треба да се работи на работните навики кај младите уште од средно образование. Да. Ама тоа мора да се валоризира.
Значи, практичната работа која, со која што тие би работеле, меѓутоа таа практична работа треба да се валоризира, не тоа да го работат про бонус. И на тој начин се стекнува искуство, се развива предприемачки дух, нешто што го има. Нашите млади се многу квалитетни. Еден друг момент, квалитетни млади, меѓутоа често пати не толку отворени за работа, само на крај за соработка, за да учествуваат во одредени активности. Колку имаше отвореност во од нивна страна, од учесниците во анкетата, во спроведувањето на анкетата, колку беа расположени да учествуваат? Никогаш досега не сум имал проблем. Значи, со секоја генерација... На кој начин се реализира анкетата? Вообичаено, истражувањата кои што ги правиме преку Центарот за правно, политичко-правно истражување ги правиме на база на волонтерство. Значи, студентите сами се пријавуваат таму. Никој не им дава задачи. На терен ги истражуваме? На терен одиме и истражуваме заедно. Значи, јас исто така патувам со нив. Не, говорам за нашите студенти кои што учествуваат во истражувањето. Оние кои што одговараат, колку се подготвени да одговараат, колку сакаат да учествуваат во анкети. Никаков проблем нема. Значи, никаков проблем нема. Имавме проблем, например, кога сме оделе на терен, поради високото ниво на политизација на општеството, сме имале проблеми и ќе застанеме со луѓе да разговараме на улица или во... Мислам дека сте партија. Значи, веднаш реагираат дека сме и кога ќе се објасни дека се работи за истражување на универзитет и дека се активности на студенти, 99% од луѓето прифаќаат да одговарат на прашањето. Меѓутоа, првично се многу скептични и исплашени, дури би рекол, или, например, ефектите од децентрализацијата. Само еден индикатор од истражување кој што го правевме пред 6-7 години, тоа е пододамно. Правевме истражување за миграции и перцепции за образование помеѓу средношколци и студенти. Исто и средношколците беа во средни училишта во регионот, вклучително и Кавадарци и Велес беа вклучени од Повајварски регион тогаш. Кај перцепциите на студентите, некаде околу, односно кај средношколците, некаде околу 40% се гледаа надвор од државата, во иднина. Тогаш. Некаде околу 40% се гледа во главниот град, а околу 10% се гледа во локалното место од кај потекнува. Кај студентите на Универзитетот Гоце Делчев, кој што е врзан регионално, 40% се гледа надвор државата, некаде околу 45% се гледа во локалното место, значи веднаш ја менува таа перцепција, и некаде под 10% се гледа во Скопје. Еве ви индикатор дека децентрализацијата на одредени ресурси ја менува перцепцијата и ние сите зборуваме за надворешна миграција, никој не зборува за внатрешна миграција. А внатрешната миграција е миграција која што може да се лечи и да се спречи. Надворешната може да се ублажи само и може да се направат напори да се вратат дел од миграните ако се создадат услови. Меѓутоа, за внатрешната миграција, ако зборуваме, ако имаме суштинска децентрализација, кај што локалната самоуправа нема да има 3% поврат на ДДВ, туку ќе има 30%, ниту 5 е малку. Ќе има 30% од даноците кои што ќе ги остануваат тука. Тоа се даноци кои што ги платјаат луѓето од локалната заедница, кои што сакаат да го видат ефектот на тоа што го платјаат. Кај што ќе може да се адресираат прашања и на млади, инфраструктурни проблеми да се решат. На тој начин младите повеќе ќе се врзат за локалната среда. А вашите истражувања и сите такви истражувања да почнат да ги земаат предвид оние кои што донесуваат одлуки во држава, абсолютно, веројатно ќе биде малку поинаку. Професоре, ви благодарам за учеството во нашата емисија на тема иселување. Ние продолжуваме со дел од оние содржани снимени материјали кои што исто така даваат фрлат една слика на село. Благодарам уште еднаш. Еве се враќаме назад, се надам дека беше тоа интересно и корисно интервју со професорот. Многу бројки, многу истражувања, многу информации поврзани токму со иселувањето. Сигурен сум дека голем дел од тие истражувања ќе послужат за креирање на политики и можеби ќе се најде начин дел од младите да останат овде. Ја очекував игро да се најде малку, да се потсетам како е кога седиш да те испитува професорот, беше друга ситуација, ќе треба со професорот, ќе треба друг па да седнеме да ми испитува, се потсетам дали ќе поминам кај него. Сега тој положи, да. Да, тој положи, јас тешко да ти кажам, одвикнат сум од учење. Но, добро, беше интересен разговорот, се надевам и за нашите гледачи. Сега, она што најавивме, првиот разговор снимен по Скайп, само тој начин е можен, така живеат многу семејства во Македонија, така многу родители остаруваат комуникацијата со своите деца, така ги гледаат своите внучиња.
Тоа е дел од иселувањето и тоа е таа тажна страна која што често пати можете да слушнете. Она интересната е секога, има летови на Визер, па и родителите кај внучињата таму на чување, секакви приказни има. Ама не се сите така, нели, позитивни, затоа што не може се да биде кога се иселувате од собствената земја. Првиот разговор е со Наташа Петрова, која што е исцелена во Германија, и тоа комплетно, со семејството, со сопруг, со брат и со родителите. Разговорот, реков, е снимен по Skype, го снимаше Игор, го следиме. Преку видео врска имаме една наша иселеничка, Наташа Петрова, која што е интересен пример за оваа емисија, заради тоа што таа иселена заедно со своето семејство, со својот сопруг, своите родители, својот брат. Меѓутоа, сето тоа одеше етапно, и ние ќе слушнеме повеќе од неа. Наташа, добре дојде во неноќна програма. Здраво. Ќе зборуваме за твоето иселување, ќе зборуваме за тоа зошто ти отиде во Германија. Најпрво ми кажи ми каде се наоѓаш во моментот? Се наоѓам во близината на Констанц, одма до швајцарската граница, на едно 5 км до граница, значи јужна Германија. Прво се иселивме со маш ми во Баерн. Потоа година и пол моите родители дојдоа овде и ние се селивме тука. Која беше прво иницијалната работа зошто ти се одлучи заедно со твојот сопруг да ја напуштиш Македонија? Види вака, јас уште од мала знаев дека ќе се селам од Македонија, значи од секогаш знаев дека нешто не е во ред со тој систем, со општеството, и од секогаш знаев дека ќе се селам, само беше прашање на време кога ќе се деси тоа. Кога запознав маш ми, почнавме да зборуваме на таа тема и потоа една година си селивме. Што моментално вие работите таму заедно со твојот сопруг, твоите родители, па сега неодамна и твојот брат се исели, така? Да, јас и мојот сопруг работиме моментално во маркет, значи редиме роба. Моите родители работат во фирма за чистење. Мојот брат се уште не е нашол работа, но бара во Швајцарија, тој бара работа. Што беше клучната причина за ти да ја напуштиш Македонија? Знам, еве, од секогаш си мислела или си сакала да ја напуштиш државата, меѓутоа, зошто оваа мисла воопшто ти дошла на ум? Велиш дека многу одамна. Да, затоа што кога човек ќе размисли што му е набитно во животот, нели, сите викаат пари, но не се само парите во прашање, тука е и здравството, тука е образование, тука се законите, менталитетот, принципите, предрасуди, многу работи дојдоа во. Да, твоите родители се иселија малку полоцна. Да. Што беше пресудно за нив? Дали можеби ти влијаеше, дали ги убедуваше да се иселат? Не, јас не ги убедував, тие сакаа уште пред тоа некое време, значи ние така решивме прво да се селиме со маш ми, но тие исто така беа решени. Тие беа добро ситуирани во Македонија, но секако не можеа повеќе да се борат против тој систем и против законите и против правниот систем кој го имавме во Македонија, и дојдоа тука да... Татко ми од секогаш имаше фирма, уште од млад, тука се работи, значи најобична работа, оно, на ниското што се вика. И позадоволен е отколку да биде бизнисмен во Македонија? Многу позадоволен, нема стрес, значи си оди дома, работата му е завршена и многу по-добро од таму. Што е она што се разликува во клучни аспекти? Што е она, да кажам, што е по-добро во Германија, а по-лошо во Македонија? Меѓутоа, ќе побарам од тебе и да се сетиш што е она што е по-добро во Македонија, а е по-лошо во Германија? Добро. По-добро во Германија, значи... Од каде да почнам? Здравство, како што кажав, болниците, како што кажав, значи... се плаќаме овде здравство, исто како во Македонија, но покрај тоа што плаќаме, значи во Македонија плаќаме плюс колку одиме на преглед или такви ствари, тука ништо, значи не плаќаме плюс, се ни е бесплатно. Операции, осигурени сме, потоа културата е друга, многу подобра. Законите, значи овде закони има, исто како во Македонија, но овде се почитуваат, и тука сме сите еднакви пред законот. Потоа образованието. Образовниот систем, така.
А што е она што во Македонија, може би, има ли нешто што во Македонија е подобро од Германија? Па не можам да се тоа, искрено не можам. Сите викаат носталгија, нели, круг на пријатели, но еве мене сега семејството ми овде, имам тука круг на пријатели кои се од истиот град, од Штип, но тука имам, значи, се што мислев дека ќе ми фали или дека ќе го немам овде, значи... Ти настасува ли моментално нешто од Македонија? Искрено не. Би можело ли да се случи некаква промена и што она што треба да се случи во Македонија, за да речам ти и луѓе како тебе, да се вратите овде? Па се што набрав предходно, судството, законите, образовниот систем, здравство, буквално многу работи. Култура, менталитет. Планираш ли да остануваш во Германија сега за сега? Да. Океј, Наташа, ти благодарам за разговорот, ти посакувам многу успех во Германија, меѓутоа ние овде се надеваме, нели, барем дека еден ден ќе се вратите. Да се надеваме и ние. Ете, видовте како размислуваат дел од оние кои што се иселени во држава. Наташа, кој што со сопругот и семејството е во Германија, забележавте дека во суштина потврдува дека е тешко она што го велат многумина, ќе ги вратиме младите назад, кога веќе ќе почнат да работат таму и се покажува дека таму кај што има ред, кај што има многу работи средени, се работат и работи кои што овде не би се работеле. Не затоа што се многу потешки или не знам што, туку затоа што е средена работата, може би не затоа што се толку платени. Но тоа е вистината, она што го видавме со Наташа. Сега ги слушаме и нашите студенти Игор Време, да. Односно младите кои што ги снимивме во анкета. Ние ќе направиме уште еден разговор, уште едно интервју да со Ѓорги. Интересно е што Ѓорги го фативме, тој живее во Иселене во Германија, го фативме во Австрија на шетање и со мобилниот телефон од музеј го направивме видео интервјуто и е многу интересно и Ѓорги е исклучително умно дете. Мене ми е многу криво што и за Наташа и за Ѓорги, што дел лично ги познавам, меѓутоа што не се дел од ова општество. А од друга страна не може човек да рече пак дека не му е мило кога види дека се успешни и среќни. Така да, тука да. Сме некаде во целата таа работа. Одиме со анкета. Анкетата ја направивме на луѓе кои што се овде, во Македонија, да видиме што и тие мислат. Тоа се претежно, мислам не претежно, но сите се студенти на Универзитетот Гоце Делчев и ги прашавме кои се нивните размислувања за иселувањето. Ајде да проследиме таа анкета. Тоа е повеќе од јасно дека се иселуваат, неповолната средина за живење и недоволните услови што ги нуди оваа држава за работа се главната причина за иселување. Шпетеш дека финансиите се најголема причина? Да, финансиите се најголема причина и респектот кој што студентите го добиваат многу е низок кога ќе се вработат. Откако ќе се вработат, сметаш дека немаат добри услови за да напредуваат? Да. Па мислам дека откако ќе завршам факултет, нема да имам можност да се вработам во Македонија, а сакам да продолжам на специализација. Кој е начинот да се вработиш во Македонија, според тебе? Што мислат младите? Па... Факултетот или нешто друго е пресудно? Мислам дека е нешто друго. Да, е според факултетот сите ќе бидеме вработени и ќе останеме во Македонија. Колку од твоите колеги, кога разговарате, размислуваат за иселување евентуално? По 90%. Парите пари во оваа држава доволно и со малце пари да се живи во оваа држава. Ама не еднакви можности при вработување, веројатно? Не сам, не може настоите. Кој како ќе си се вработи, нека си се бори за себе. Ама овде ка се работи све на 24 сати на телевизија, гледаме политика, тоа е страшно. Мислиш ли дека во други држави не е така? Не се оптоварени со политика и младите па имат повеќе можности? Не се оптоварени со политика. Цела Европа не се замарат кој е председател, премиер, не е Зоран Заев 24 сати на телевизија таму и Никола Груевски, никој. И што треба да направат тие што ги носуваат одлуките во државата? За па сигурно ништо не може да направат. Не е нешто да направат. Нема подобрување, нема на... Во тежок тунел сме кај што нема светлина овдека. Нема да речиме еден човек во оваа држава што ќе каже нешто паметно, се е таму кој кај ќе не однеси во Европа, ќе сме влезеле, што ќе правиме ние во Европа, што добиваме со Европа, ако ние кола да купиш за два дена ќе искршиш колата, немаме патишта. Јас не сакам да се изјаснам дали ќе се иселам или не, ама сакам да кажам за мојата генерација и околните генерации, две години помлади и постари,
масовно се иселуваат, размислуваат на иселување, не се запишуваат на факултет, затоа што овде као тој факултет само губат време, губат многу пари и едноставно не сакаат да живеат во овај несреден систем. Okay. Мислам дека ви е јасно, ке поите в банка, три дена ви треба да завршите на работа, ке поите да платите една сметка, шест дена чекате, не бил тука, пауза имал. Нереди е, тешко без реди е ова држава, тоа е најбитно. Не, не се само финансиите? Никако. Би ме спричило, пример, неправдата. Би ме задржало позитивни луѓе, луѓе со цел, што може да ти дават мотивација за да останеш тука. И тоа што го учиш да можеш да просперираш у иднина. Сигурно би пробал некаде најпрво во Македонија. Али ако имам прилика, сигурно би отишел во странство. Сигурно некоја држава која би ми дала прилика. Која би била причината ако сакаш да одиш во странство? Па сигурно да научам повеќе и од финансиски аспект. Тоа беше анкетата. Еве како размислуваат младите, наистина некои од тие размислувања се и да можам да кажам и тажни, заради тоа што некако, не сакам, а ќе морам. Да, некако се чувствува мала депресија во нивните говори, во она што го говорат младите. На мене наистина ми е криво што имаме моментално таква младина и не можете да очекувате дека таа младина силно ќе биде интегрирана во општеството заради тоа што постојано мислата им е како да го напушти ово општество. Ама интересно е што слушнавме Игор дека не се само парите, или чекањето во ред, да, нередот. Да, да. Чекањето во редот и чекањето во нередот. Така испаѓа. Така да треба се да се слушаат младите што размислуваат. И ако пак ќе кажам, беше тешко да се измотивираат да почнат да говорат, но кога почнаа да говорат, има што да кажат. Ги кажуваат она што кажат, што има да го кажат. Значи, лошото е дека дури како да се затвораат во себе, па не сакаат ни да зборуваат гласно за тоа што им пречи. Mm. Така да тоа може би да значи дека изгубиле надеж дека нешто може да се промени, а во промената е работата. Ако не се промени нешто во држава, залудно ќе биде, бројките ќе бидат се полоши и полоши. Ке имаме примери на млади деца кои што би биле одлични потенцијали во држава, а заминале некаде. Таков пример е и со Ѓурги Ефремов, кој што и во ова студио има работено, има правилни емисии, со ентузијазам и се, меѓутоа крајната одлука беше да замине. И да можеме да го видиме само во ваква ситуација, во каква што ќе го видиме сега. Еве назад во неноќна програма, преку видеоврска имаме уште еден наш иселеник, Ѓорги Ефремов, млад човек, студент, беше студент на Универзитетот Гоце Елчев. Меѓутоа, се одлучи својата среќа да ја бара во Германија. Со него ќе позборуваме на различни теми, повторно на теми поврзани со иселувањето. Ѓорги, ти благодарам што си дел од неноќна програма денеска. Благодарам на поканата, мислам дека ме побаравте во вистинско време. Игор, кои се твоите прашања? Мислам дека ќе зборуваме за иселувањето, нели? Кажи ми најправен зошто ти се одлучи да се иселиш од Македонија? Еве, едноставно, зошто? Па сите ние знаеме дека тоа е тренд кај младите, мислам не само во Македонија, него на Балканот, па и низ цела Европа. А мене ми се укажа таа шанса да можам да, ако не друго, барем привремено да се иселам од Македонија. Во овој случај, бидејќи јас ги завршив студиите, заменав, ако може така да се каже, од економска причина, односно можноста да заменам да работам во странство, дали привремено или трајно, тоа зависи од мене и ете моментално веќе сум иселен, ако може така се каже, скоро две години и основната причина, тоа е причината за која што се иселив е беше материјалната страна, односно можноста да работам во странство за поголем парич на домството. Добро, ти заврши тука факултет. Кажи ми сега моментално што работиш во Германија? Така, бидејќи јас не го владам добро германскиот јазик, првичната работа место кој го добив е Burger King, па е ланецот на исхрани цела Европа и светот. И можам да кажам дека сум задоволен и како почетна работа е супер и сега за сега е се во ред.
Добро, кажи ми што е она што во Германија се разликува драстично од Македонија? Тоа го прашање го поставив и на нашата претходна соговорничка. Што е она што е подобро во Германија од Македонија и што е она што во Македонија е подобро од Германија? Постои ли нешто такво? Така, во глобала, генерално кажано, се е подобро. Значи, во било кој сектор, од образование, од најосновни елементарни нешта до највисоките институции, целосната организација е на повисок ниво. Искрено, пред да дојдам, мислев дека тоа ниво на организација е многу поголемо, но дојдам да заклучам дека и не е се така како што ние од Македонија гледаме, но во секој случај се е подобро. Науката, можам да кажам, бидејќи мене тоа особено ме интересира, е многу поголемо, на многу поголемо ниво, многу попрофесионално, многу подостапно, многу потемелно, без разлика од која нас го станува збор, не само за историјата. Оно што особено ми го олеснува животот и особено што секојдневно може да се каже дека го чувствувам, е инфраструктурата, која кај нас е многу достаната, а овде е многу развиена и тоа многу помага. Обратно, што е, има ли нешто што е подобро во Македонија од Германија? Единствено можам да кажам дека менталитетот е единствено нешто што е нас не е на повисоко ниво, но мислам дека тоа е добро позната тема кај нас, дека топлината на луѓето е навистина така како што сите ја доживуваат, дали странците и ние. Мислам дека врските со семејствата, конекциите со семејствата, близкоста со пријателите и колегите и фамилијата е на многу по ниско ниво овде, а многу по духовно кај нас. Тоа е единствено што може особено да се почувствува како млад човек од нас. Многу луѓе велат дека е тешко да се уклопиш во системот, во германскиот систем, тешко те прифаќаат луѓето. Кое е твоето искуство од овој аспект? Колку е тешко или лесно да се вклопиш во германскиот систем? Дали за секојаш може би ти е страф, не ти е страф дека ќе останеш во Бургер Кинг да работиш или има надеж дека ќе одиш нагоре во системот? Така, лесно да се уклопиме во системот, особено ние младите, затоа што достапноста на информациите кои ги имаме ние младите, нивото на технологија која сме го стекнале, мислам на нивото на познавањето на технологиите кои сме го стекнале во Македонија преку образованието е доволно за да осознаеме како се светот надвор од Македонија и мислам дека ние, особено младите генерации, сме доволно упатени и знаеме како функционираат нештата и затоа можам да кажам дека не е тешко да се вклопим во системот. Бидејќи мислам дека и менталитетот на младите во Македонија е многу поразличен од старите генерации, токму поради науката, токму поради технологијата и лесно може да се вклопиме. Во однос на работното место и развивањето на професионалната сфера, се чувствувам дека има одреден лимит. Значи, мислам дека ние како странци имаме од некакво ограничување, дали поради јазик или поради тоа што образовниот систем во Македонија не е соодветен со оној во Европа. Мислам дека има некоја граница до каде што може да се оди во развојот, но дека дали имам јас конкретно страв дека ќе останам во Бургер Кинг, воопшто немам. Единствено што поборувачката за работници овде е неверојатна и може би нема да успеам да станам, да речем, она што јас сакам да го постигнам, а тоа е професор по историја, или во Македонија, или во странство, веројатно овде тоа нема да успеам, но сигурно, тоа сум убеден, дека ако се трудам и ако целам кон барање на подобро работно место, тоа е, можам да кажам, и сигурно. Има ли шанси да се вратиш во Македонија? Ако планираш да се вратиш, како тоа би го направил и што е она за што би требало да се промени во Македонија за еве ти да се одлучиш да се вратиш овде? Така, мојата финансиска состојба во Македонија не беше толку лоша за да толку цврсто ме натера да се истам во Македонија. Но мислам дека откако ќе поменам одреден дел од животот овде и ќе осознам многу работи и
Може би таа разлика помеѓу непознатото во странство во Европа и домашното нема таа граница ке изгледа е малку и мислам дека ако ќе се заситам со сето тоа што се случува овде, нема да ме биде толку тешко да се вратам назад. Единствено што би ме вратило е ако има можност да се вратам на полето кое го работев во Македонија, тоа е историјата. Значи ако успеам да на било кој начин влезам повторно во науката, со истражување или со одредено конкретно работно место, веројатно тоа би ме вратило. Не те плаши што ќе земаш 20.000 денари плата, не те плаши тоа, не те спречува тоа, значи ако ти се понуди да речеме некое работно место во училиште како професор по историја, ти би размислувал на опцијата да се вратиш, така? Па да, сепак да. Сепак да, бидејќи пак ќе кажам место што е веќе познато. Во Германија секогаш ќе видиме странци и веројатно многу зависи во секој човек се наоѓа овде во различна ситуација. Некој во подобра ситуација, некој во полоша ради градот во кој дошол или околината во која се наоѓа или работното место кое го работи и затоа мислам дека како да кажам не е секогаш пресудно дека може да се остане некогаш да не сакам да кажам дека некогаш и не може да се остане во страна. Зошто? Токму поради тоа би се вратил. Разноразни околности, лоши работни услови понекогаш или лична сатисфакција, да речеме, ако немате лична сатисфакција од работата и немате желба да напредувате овде, полесно се вратите. Предпоставам дека таму се дружите со многу македонци. Има ли оптимизам, расположение кај некој од нив да се вратат во Македонија или луѓето се повеќе сакаат да останат во странство или се повеќе тој песимизам владее кај нив дека во Македонија нема да се подобри ништо, нема да се промени ништо? Оптимизмот владее сигурно и оние кои што ги познавам и да имам контакт со македонци дека желбата за враќање во Македонија е чисто не постоечка, но има честни искусници кои сепак ги тргуваат чувствата со економскиот дел или со како да кажам со времето, да речеме некој не сака да го добоминуваат времето овде во борба за подобро работно место или за школување понатаму и едноставно им е полесно се вратат. Значи некои имаат лично чувство, тоа е чувствата кон собствената земја и кон луѓето во Македонија ми силна, па тоа ги влече да се вратат назад. А генерално целта на скоро сите што ги познаваме да останат во Германија по било кој. Георги, ти благодарам за разговорот и посакувам многу среќа и успех во Германија, па можеби се надам еден ден да се вратиш. Благодарам на поканата и се надам дека се видиме во Македонија. Тоа беше Георги Ефремов на видеоврска од Германија. Вие останете со Неноќ на програма. Ете тоа се примерите кои што се само едни од многуте, кои што Игор мора да признаеме дека малку се тажни, нели? Малку се тажни. Независно колку човек да му е кеф што луѓето успеале, сепак генерално колку повеќе. Тоа се наши пријатели, наши роднини, наши луѓе. Колку само луѓе знаеме што лично да се прашаме сега ние двајца, ти ќе имаш најмалку десетина кои што и знам во моментот за некој јас имам да. Луѓе кои што се иселиле. И да, среќни сме што се тие таму успешни. Ако си некој... гатач, ако на македонец му кажеш имаш пријател или роднина во странство, сигурно погодуваш. Да, не, интересно, Игор, дека некој од нив и со тага говорат за тоа дека би сакале да се вратат, да. Кај некој преовладува мислењето дека овде не се враќаат никако. Во такви устави, во таков неред, во таква неправда, во нееднакви можности, во форсирање. Многу пати сум слушнал, што ќе правам таму кога никој не ме цени, напредуваат само оние кои што се така, неуспешни. Партиски... Кои што... Да, и ја не знам зошто пратите едно за секој што стават крај на тоа. Е, не знам, тоа е прашање за милион долари. Така барем според мене, може би и за помалку, а може би и за повеќе. Okay. Но тоа е тоа. Ние сме на крајот. Ние сме на крајот. Јас само сакам да им се заблагодарам на сите кои што учествуваа во оваа емисија, да им се заблагодарам на студентите кои што се согласија да ни учествуваат во анкетата, да им се заблагодарам на Наташа, на Ѓорги кои што се одвојат своето време да се вклучат преку видеоповик
во ова издание на неноќна програма. Се заблагодарам на професорот Страшко Стојановски, кој што исцрпно ги презентираше сите свои истражувања. Да се надеваме дека дел од вас, младите, нема да заминат и да се надеваме дека дел ќе се вратат. Тоа беше се во ова издание на неноќна програма. Слушајте на Универзитетското радио, гледајте на Facebook, на YouTube или на телевизија Ирис, на регионалната телевизија Ирис, секој четврток од 18 часот и 30 минути. Имајте убава вечер.